ја посетив полициската станица во Берово, разговаравме со вработените во однос на условите за работа, во однос на состојбата на безбедносен план. Добро е што имаме мирна и стабилна безбедносна состојба во Берово, имаме добра потполнетост на полициска станица со полициски службеници. Стапката на криминалитетот е во опаѓање, имаме зголемување на ефикасноста во делот на работењето на полицијата и тоа треба да продолжи како тренд и понатаму, се со цел граѓаните да бидат сигурни и безбедни. Знаете дека концептот е заедно да разговараме и со локалната самоуправа. Денеска ми е драго што бев на средба во локалната самоуправа со градоначалникот, со пратеникот, со претседателот на советот. Разговаравме за сите прашања кои што се од заемен интерес, посебно во соработката, во обновувањето на таа врска помеѓу граѓаните и македонската полиција, помеѓу локалната самоуправа и Министерството за внатрешни работи. Разговаравме за битни прашања за Берово, за општина Берово и за граѓаните во делот на сообраќајот, во кој што треба заеднички да настапиме во наредниот период за да ги средиме овие работи. Јас очекувам дека граѓаните на општина Берово, таа наша порака за градење на таа врска помеѓу заедницата и македонската полиција ќе ја прифатат, заради тоа што обновувањето на таквите врски, работењето заеднички со граѓаните гарантира и поголема безбедност и на Берово, меѓутоа и на Република Македонија.